Јавна политичка борба и дебата на ТВ Стар бара кандидатот за градоначалник од СДСМ, Соња Стаменкова, со нејзиниот ривал Димчо Атанасовски од ВМРО-ДПМНЕ. Предизвикот на Стаменкова доаѓа на шест дена пред решавачкиот втор изборен круг, кога гласачите од Македонска Каменица ќе се одлучат за еден од нив двајцата. Би сакала да го поканам мојот противкандидат од ВМРО-ДПМНЕ на јавна телевизиска дебата. Ајде јавно пред граѓаните да ги кажеме нашите ставови и концепти за иднината на Македонска Каменица, да видиме кој со какво искуство, знаење и визија влегува во оваа трка. Кој влегува со чисти сметки, а кој зад себе има злоупотреби и сторен криминал. Кој почитува закони, а кој ги прекршува. Граѓаните се тие кои треба да знаат сѐ, за да донесат одлука за најдоброто за Македонска Каменица. Повиканиот на ТВ дуел Димчо Атанасовски денес не беше достапен за изјава, но во кратка СМС порака тој ја одби поканата на неговата противкандидатка Стаменкова. Нема да можам, се извинувам. Е содржината на пораката која ја испрати Атанасовски на нашето прашање дали го прифаќа дуелот. Инаку Стаменкова од СДСМ и Атанасовски од ВМРО-ДПМНЕ во вториот круг од изборите влегуваат со разлика од само седумдесетина гласови. Во првиот изборен круг, одржан на 17 октомври, Соња Стаменкова освои 1270, а Димчо Атанасовски од ВМРО-ДПМНЕ 1198 гласови.